Най-важна и първа вест е ДК, потвърдено от Министерството за земеделие и отговорните в владата, потвърдено и в Агенцията за плачене в земеделството, ДК в идната недела, че се реализира изплатата на откупеното неплатено винско грозие от повърдарие и винарията Стефани, односно Петра. Тоа е една голема работа, која што ја засновавме и на измена на законот и обезбедување на средства во буџетот, измена на програмата за финансирање на земјоделието и одлука на владата и истата, значи, според ветувањата, со мало закаснување, ќе биде исплатена во текот на наредната недела. Паралелно со ова многу добра вест, многу убава вест, е и заложбата моја во следењето на стечајот на Петра во Гостиварскиот суд и на предстечајот на Повардарие, да се продолжи застапувањето по однос на барањата на доверителите Лозари од должниците Петра и Повардарие по однос на каматите за неисплатените долгови и по однос на судските трошкови. Втора работа која што сакам да ја споделам со граѓаните на со моје големо уверување, взаемно убедување и задоволство, тоа е работата во застапувањето на законот за акцизи во делот на воведувањето на новата давачка акциза на индивидуалните земјоделци, производители на ракија. Каде што се предвидуваше и предвидува, затоа што уште е во собраниска процедура, да имаме 30 денара по литар жесток алкохолен пијалок за јачина на жестокиот пијалок од 45% плюс-минус 0,5%. Јас предложив во консултација со од јавна расправа со земјоделци производители на ракија да ова акциза се одложи до нашиот прием во членство на ЕУ со конкретен амандман. Истиот ми беше прифатен од Матичната комисија за европски прашања. Беше по интервенција на предлагачот неусвоена од Законодавно-правна комисија и на повторно разгледување на оваа Матична комисија, на моје задоволство, едногласно повторно беше прифатен овој мој амандман по однос на тоа да земјоделците производители на ракија, значи, се регистрират во Царинскиот регистар како производители на ракија, која е акцизна стока, да пријават колку винско грозје и комиње ќе преработат во ракија, во какви казани и колку садови, дека преземат врска и да се етикетира продажбата во комерцијални цели, но делот на плаќањето на акцизата од 30 денара по литар, односно подигањето на акцизни маркици од Царинската управа, да се одложи до нашиот прием во членство на Европската унија. Аргументите ми беа дека ние сега и од уставните измени што ги сториме, и од договорите со Грција и Бугарија, и од законот за употреба на јазици, и сите тие реформски потези во функција на нашето интегрирање во ЕУ, бидејќи НАТО го сметам за завршена работа, да ги искористиме прво бенефитите, да ги искористиме кохезионите фондови, посебно пак во земјоделството кои се најголеми, а да потоа се уведуваат по однос на усогласување со европското законодавство и давачки од типот како што е сега ова нова давачка за земјоделците, делот на акциза за производителите на ракија.